Охрид се сеќава на доктор Елена Каваева. Пред нејзиното вечно почивалиште, делегации на Општина Охрид и Здружението на лекари од Охрид положија свежо цвеќе. Лајчак најави дека анексот за имплементација на спогодбата ќе биде главна тема на разговорите Белград-Приштина во Охрид. Потпишан меморандум за соработка помеѓу Општинскиот електромашински училишен центар „Свети Наум Охридски“ и Универзитетот „Свети Апостол Павле“, соработка на меѓугранични проекти помеѓу Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот и Средното угостителско училиште во Охрид. Гладиаторите со полн интензитет се подготвуваат за натпреварите од Купот на Македонија. Во погон се сите играчи со исклучок на Андоновски и Баудрали, кои сѐ уште се опоравуваат од повредите. Времето утре променливо облачно со температура до 8 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.